Зголемувањето на цената на метанот повторно го загорчи животот на кочанчанци. Чадот со неподнослив мирис што излекува од фабричкиот оџак на Paper Mill го вклучи алармот. Па тие од утре до петок, од 16 до 18 часот ќе протестираат пред фабричката капија. Граѓаните самоиницијативно се организираат на социјалните мрежи, а поддршка ќе добијат и од локалните екоактивисти. Подолго време животот во Кочани е неподнослив, велат жителите кои поради густиот чад не можат ниту да излезат, ниту пак да отворат прозорец. Вечериња и сабота и недела, тоа е страшна работа. Недела особено, дојте, видите. Можете ли да отворите прозорец, врата? Не, се бегаме у нетековише. Ем тук сме кухите натаку, а по вие шо да рече тук изградите? Тоа се веќе подолго време знае и... Не е добро. Не е добро. Мислам, дури и алиштата мирисаат на... Жалат се некои дека имало не стално, него често имало така некоја мирис посебно. Дали од оджако, дали... По сега не гледам, не чури некои. Шкват ново чури некои. Фабриката за целулоза во Кочани неколку пати беше во фокусот на инспекторите од Државниот инспекторат за животна средина. Пред година дена мерењата покажа дека фабриката испушта прашина и јаглероден моноксид над дозволените граници. Им беше изречена казна од 20.000 евра, а беа задолжени да го сменат горивото од пелети на метан. Филтри се поставија, но граѓаните тврдат дека работите не се сменети. Јас сум... Гледам многу во Германија, во Италија, и таму дим има, ама не е ваков димот. Каков е димот овде? Овде многу мириса, смрди, речено, нема мириса. Децата се постојано со кашлање. Ајде, освен децата и ние. Значи се чувствува дека не е добар. Тврденијата на граѓаните од Paper Mill ги демантираат. Објаснуваат дека фабриката работи со ист интензитет, без разлика дали е викенд или ноќна смена. Поради високата цена на метанот, биле приморани да се префрлат на пелети од сончоглед, правени по европски стандарди. Посочуваат дека и со последниот инспекцијски надзор направен пред месец дена е утврдено, дека испуштањето на PM честички во воздухот се движи во нормалните граници. Граѓаните не отстапуваат од своето барање. Како што велат, нивна цел не е да се затвори фабриката, туку таа да работи на метан. Поголем протест со блокади на патиштата најавија за наредниот месец.